Благодарам. Почитувани медиуми, почитувани граѓани, почитувани колеги, јас имам денеска 3 пратенички прашања кои што ја обработуваат можеби најактуелната тема во моментов во државата, а тоа е енергетската и топлотната криза, односно нешто кое што сигурно ќе биде акцент во наредните 6 или 7 месеци, а и ме интересира како владата очекува тие кризи да се надминат и покрај тоа што не прави ништо околу тоа. Веќе е сосема јасно дека на 15 октомври треба да започне сезоната на грејење во градот Скопје, дека согласно правилникот на регулаторната комисија доколку 3 дена поред просечната температура е под 14 степени, ние ќе треба да обезбедиме грејење во градот Скопје, а во моментов немаме ниту еден кубен метар на газ и покрај тоа што се потребни 250 милиони кубни метри. Во текот на вчерашниот ден имавме 2 спротивставени пресконференции кои што можеа да направат очигледната разлика и ова е тема во која што никој ќе не може да фабрикува или да навредува или да употребува политички флоскули затоа што на крајот се сведува на математика или на два збора, или има или нема. Моите 3 прашања кои што ќе ги поставам директно до председателот на владата на Република Македонија и се надевам дека ќе ми бидат одговорени се следниве. Во текот на вчерашниот ден, некаде на кај 13 часот, имаше пресконференција председателот на опозицијата, господинот Христијан Мицковски, каде што понуди 3 или 4 проекти, 3 или 4 предлози како да се надмине енергетската и топлотната криза. Вечерта на кај 21:15 часот вие закажавте вонредна пресконференција во која што навистина не можев да разберам што е вонредно, навистина не можев да разберам што е тоа кој што се понуди на тој економски совет, освен бледо и штуро прекопирање на мерките, една пресконференција во која што на најклучните прашања кои што кажавте дека ќе ги администрирате, одговоривте на начин на кој што доколку договорите се изреализираат 100%, ќе видиме и со неконкретни и неконцизни договори, што мене очигледно, а и верувам дека на најголемиот дел од граѓаните кои што живеат во Република Македонија, информираше впечаток дека таа пресконференција сте ја направиле затоа што ве посоветувале вашите пиар стручњаци за да го пресретнете бранот кој што веќе во 13 часот ги зафати сите медиуми, особено стопанството. Господине Ковачевски, лидерот на ВМРО ДПМН ви понуди во точка број 1 контакти за да се обезбедат суровини за производство на електрична енергија во домашните капацитети, која што ќе биде користена кон стопанството, за стопанството да користи електрична енергија, која што ќе биде двојно, повторувам, двојно поевтина од електричната енергија што може да се набави на референтната берза Хупекс. Сега, ако тоа вие го одбиете, ако вие одбиете да прифатите суровини со кои што ќе се произведе дупло поевтина електрична енергија за стопанството, дали за тоа се крие некој дил, односно некоја бомбона бизнис, за да може тие суровини кои што ќе ги набавувате од околните земји од светот или како што рековте ви од Блискиот Исток, да наплатите провизија. И тука ќе ве замолам да бидете концизен и директен и да внимавате што зборувате заради тоа што можеби за овие работи има јасни индиции. Второто прашање. Вчера понудивте и ја повикавте опозицијата да изгласа закон за енергетика во која што под регулираниот пазар ќе влезат здравствените установи и училиштата. Тоа и ние го баравме некое време од вас. Но вие треба да одговорите зошто 3 месеци не им одговарате на барањата на АТКОМ. АТКОМ е здружение на јавни предпријатија кои што обавуваат водоводна и комунална дејност во општините во Република Македонија. И тука општини не се делат на леви и на десни. Сите општини кои што имаат формирано јавни предпријатија кои што обавуваат комунални или водоводни дејности спаѓаат под ова здружение. Имаат пратено кон вас писмено барање за да дојдат да направат средба и за да им помогнете во антикризните мерки. Вие тоа не го направивте. Во тие предпријатија, почитувани председател на владата, работат над 10.000 граѓани од целата држава. Обслужуваат стотици илјади граѓани. Вие добро знаете дека со цените на струјата кои што вие ги направивте да бидат од 500 до 700% поголеми од тоа што се, ќе треба да се качат цените затоа што струјата во обавување, еве ќе ви споредам пластично, во едно водоводно предпријатие, за водните пумпи треба да се користи струја која што нормално треба да се плати. И вие знаете добро, затоа што вие издадовте мерки за штедење кои што никој не ги почитува во оваа држава, дека на тие предпријатија ќе треба да им се помогне. Дали планирате, прашањето конкретно ми е, дали планирате јавните предпријатија да ги вклучите во прометот на мерки со кои што оваа држава
која што ќе потроши над половина милиарда евра, ќе им помогне некако и на тие предпријатија за да индиректно го заштитите буџетот на граѓаните. Господине Ковачевски, ние мораме неопходно да помогнеме на стопанството, затоа што се што вие кажувате, го кажувате за домаќинствата, за малите потрошувачи во стопанството, но не ги споменувате оние кои што најголем дел генерираат обрт во бруто домашниот производ или негов раст, или каде што најмногу вработуваат луѓе. Господине Ковачевски, Бучим е затворен во Радовиш заради тоа што не може да ја издржи финансискиот притисок од струјата. Фени во Кавадарци, тука има една колешка, има еден колега, можете слободно да ги прашате, е затворен токму ради овие причини. Јас многу внимателно ги слушам вашите изјави. Најголемите потрошувачи во стопанството, односно оние кои што се најголеми контрибутори во бруто домашниот производ, нема да добијат помош од вас. И тука повторно ќе кажам, некој во оваа држава се понуди да ви обезбеди контакти, за да вие ги искористите, за да успеете да произведете електрична енергија, која што ќе биде двојно, повторно, двојно поевтина од таа која што овие учесници во стопанството ќе набават од референтната берза Хупекс. Се што треба да направите, затоа што вие вчера дадовте таква изјава дека се отворени на сите понуди, ама кога ви го спомна името Христијан Мицковски, почна да ви се тресат рацете, да го повикате и да ви ги даде тие контакти на располагање. Моето директно прашање, без заобиколување, дали имате намера да го повикате лидерот на ВМРО ДПМН, Христијан Мицковски, во валата на средба, за на располагање ви ги даде контактите од кои што нема ВМРО ДПМН, СДСМ или било која партија да има корист, туку ќе имаат корист граѓаните на Република Македонија, затоа што сметките за струја, додека вие тука се смеете, додека овие кои што се позади вас од вашиот владен кабинет, како оној кој што седеше пред вас на тоа столче, се смеат на комисијата и демонтираат дека дали изјави ден претходно што ги има на националните дневници, за тоа ќе ви кажам, дека не ги дале или дека не е така. Пропаѓа стопанството, пари ќе има се помалку, а граѓаните покрај тоа што во последнава година плаќаат над 30% поскапа струја, за нова година ги чека ново поскапување на сметките. Секогаш кога сме разговарале со вас и во Комисијата за финансирање и буџет, во услови кога бевте вие заменик министер за финансии, сме разменувале размислувања дека секоја дебата и дискусија треба да има одредено ниво. За на крајот од денот да не пласираме пораки кон политички кампуси, туку да пласираме пораки кон граѓани, кон стопанство, дека сме општествено одговорни. Сакам тука да ви кажам една работа. Ви поставив 3 директни и јасни прашања на кои што очекувам вие да ми одговорите, да не заобиколувате и да не се криете. Доколку се обидете политички да одговорите на овие прашања, да го спуштите нивото и да бидете некултурен, вие или било кој член од вашиот кабинет, соодветно на таков начин ќе ви биде возвратено. Благодарам.